Кратки најави за денешниот дневник. Пецаков со убедлива победа во Охрид. ВМРО, ДПМН и коалицијата ќе имаат мнозинство во Советот. Во Струга и Дебарца ќе се бира градоначалник во втор круг, а Вевчани со старо нов градоначалник. Наместо масовен, во Охрид треба да се развива одржлив туризам. Минималната синдикална кошница во октомври повисока за скоро 500 денари во однос на септември. Европската Унија разгледува можност за прием на нови членки, но без право на вето. За најавените и за останатите настани ќе ве информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме умерено облачно време со сончеви периоди. Максималната дневна температура изнесуваше 15 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, понеделник кон вторник, ќе превладува умерено облачно, ветровито и свежо време. Во вторник на север од Британските острови ќе се наоѓа центар на широко поле на низок воздушен притисок, кој што во северна, западна, југозападна и централна Европа ќе услови умерено облачно и нестабилно време со пообилни врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Врнежи од дожд се очекуваат и на Апенинскиот полуостров. Во североисточните, источните и југоисточните предели ќе превладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди и релативно топло за овој период од годината. Во северните предели нестабилно време со врнежи од дожд. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 14 до 22 степени. Во Македонија во вторник ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди и релативно топло со температури кои што се вообичаени за овој период од годината. Минималната температура од 3 до 11 степени, додека пак максималната дневна во Македонија утре ќе достигне од 11 до 20 степени. Во Охрид во вторник ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Ќе дува слаб северозападен ветер. Минималната температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 16 степени. Во Охрид во среда ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе биде посвежо со минимална температура од 9 степени, додека пак дневната ќе достигне до 14 степени. Во четврток и петок ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Утринските температури од 11, односно 10 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат до 18, односно до 19 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Жито Маркети. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Пецаков со убедлива победа над своите противкандидати, доби уште 4 години на градоначалничката функција. Коалицијата предводена од ВМРО ДПМН освои мнозинство во идниот состав на градскиот совет. Актуелниот градоначалник на Охрид Кирил Пецаков ќе го води градот и во следните 4 години со освоени 16.565 гласови или 63,9% од гласовите на избирачите кои гласале на вчерашните избори. Пецаков однесе убедлива победа над своите противкандидати. Асен Шајн од СДСМ и коалицијата со освоени 6.151 глас, Гоце Цветковски со 630 гласови и Стефче Стевоски од твоја партија со освоени 450 гласови. Коалицијата на ВМРО ДПМН ќе има мнозинство и во идниот градски совет. За нивната советничка листа гласале 12.680 гласачи, односно 48,92% од граѓаните кои излегле на гласање, со што освоија 13 советнички мандати од вкупно 23 колку што брои членови советот. СДСМ и коалицијата освоја 4.437 гласови кои се доволно во советот да седнат првите 5 мина од советничката листа. Двајца советници ќе имат движењето Знам за наша Македонија со освоени 2.116 гласови и во новиот состав на градскиот совет Левица ќе биде застапена со еден советник, по еден советнички мандат освоија и независната листа на Рушан Хода и Демократската партија на турците во Македонија. На вчерашните локални избори за градоначалник и советници во Охрид излегле на гласање 25.918 граѓани од вкупно 52.580 евидентирани во избирачкиот список или 49,29% од избирачите. И актуелниот градоначалник на општина Вевчани, Спасе Кочовски, ја доби довербата за втор мандат. Спасе Кочовски, кандидатот од ВМРО ДПМН и коалицијата, и во наредните 4 години ќе раководи со општина Вевчани. Тој во првиот круг од локалните избори освои 55,83% од гласовите, односно 823 гласови. Неговиот против кандидат од коалицијата предводена од СДСМ Стефан Радиновски доби 514 гласови. ВМРО ДПМН и коалицијата освоија 5 советнички места во идниот состав на советот на општина Вевчани. СДСМ освои 3, а во идниот совет ќе биде застапена и партијата Знам со еден советник. Излезноста во Вевчани беше 70,46%. Во избирачкиот список се запишани со право на глас 2092 граѓани, а од нив на гласање излегле 1474. Стружани ќе бираат градоначалник на 2 ноември. Според податоците од Државната изборна комисија за градоначалничката позиција во Струга, во вториот круг ќе се борат независниот кандидат Менди Ќура и кандидатот на Националната алијанса за интеграција предводена од ДУИ Арсим Далипи. На вчерашниот прв круг од изборите Далипи освои 9719 гласови или 36,9%, а Ќура 9934 или 37,71%. Јована Мојсовска од Левица освои 2809 гласови или 10,66%. Ниту една од кандидатските листи за советници не освои мнозинство во советот. Распоредот на силите во идниот состав на советот на општина Струга е следен. 8 советнички мандати освои Националната алијанса за интеграција предводена од ДУИ. 6 советници ќе има коалицијата на ВМРО ДПМН. 4 советници се од листата на Влен. 3 советници влегоа од независната листа со носител Анела Ќазимовски. Коалицијата предводена од СДСМ и Левица ќе бидат застапени со по еден советник. На вчерашните локални избори за градоначалник и советници во Струга излегле на гласање 26.342 граѓани од вкупно 62.711 евидентирани во избирачкиот список или 42% од избирачите. И во Дебрца ќе има втор круг избори за градоначалник.
Жителите на Дебрца повторно ќе излезат на гласачките места на 2 ноември. Во вториот круг од локалните избори за функцијата градоначалник ќе се борат Златко Силјановски, кандидатот на ВМРО ДПМН и коалицијата, и актуелниот градоначалник и независен кандидат за втор мандат Зоран Ногачевски. Силјановски на вчерашното гласање освои 1212 гласа или 48,1% од граѓаните кои излегоа на гласање, што не беше доволно за победа во првиот круг. Неговиот против кандидат Ногачевски освои 663 гласови или 26,31%. За Советот на општина Дебрца, ВМРО ДПМН и коалицијата освоија 6 советнички места. СДСМ и коалицијата ќе има 2 советници, а коалицијата предводена од ЛДП 1. Охрид засилено да работи на избегнување на масовниот туризам. УНЕСКО е еден од основните мотиви за привлекување на туристи, но масовниот туризам носи и низа штетни последици. Потребна е стратегија за одржлив туризам. Охрид да се фокусира на избегнување на масовниот туризам. Според експертите, богатото културно и природно наследство само по себе го прават градот високо квалитетна туристичка дестинација. Потребно е да се работи на подобрување на понудата, со повисоки цени, да се привлекуваат туристи со повисока куповна моќ. Ако бизнисот, еснафот се одреди за повисок квалитет, тогаш треба сериозно да се поработи. Ево, и ние како факултет се ставаме на располагање да се организираат некакви трибини за да проговориме како да се помалку ребрендира Охрид, како да се зголеми квалитетот на понудата и тогаш ќе зборуваме за помалку туристи кои што повеќе трошат. На крајот иста е сумата, ама помалку се штетите по градот. Потребно е подобрување на квалитетот во сите сегменти, почнувајќи од подобра инфраструктура во градот, преку сместување до транспорт и услуги. Неколку пати сум кажал, сум бил може би погрешно разбран. Охрид не зборуваме за масовен туризам, него зборуваме за елитен туризам. Не мора да имаме милиони ноќевања, може да имаме многу помалку, но кои што ќе бидат со повисока цена, ќе имаме помалку туристи, но ќе добиеме поголем бенефит. УНЕСКО е еден од основните мотиви за привлекување на туристи, но масовниот туризам носи низа штетни последици. Потребна е стратегија за одржлив туризам која овозможува заштита на природата и културните вредности. Минималната синдикална кошничка во октомври повисока за скоро 500 денари во однос на септември оваа година. Според пресметките на ССМ, синдикалната минимална кошница за едно 4-члено семејство во октомври изнесува 65.544 денари и е зголемена за 467 денари во споредба со септември, кога изнесувала 65.077 денари. Најзначаен пораст е забележан кај трошоците за храна и пијалоци, кои во октомври изнесуваа 23.772 денари, што е зголемување од 378 денари во однос на септември. Доколку во пресметката се вклучи и изнајмување стан со површина од 60 квадратни метри, вкупната вредност на кошницата изнесува 80.919 денари, информираат од ССМ. Премиера на краткометражниот документарен филм Обичен херој на Јован Цветковски. Премиерата ќе се одржи во сабота 25 октомври во Филмскиот институт ФИОФА Охрид на Универзитет Свети Апостол Павле во големиот амфитеатар. Влезот е бесплатен, а проекцијата започнува во 20 часот. Обичен херој ја раскажува вистинската приказна на Димитар Свилар, човек со повеќе од 200 дарувања на крв, кој спасува животи додека самиот живее тивко, скромно и со непоколебливо достоинство, вели Цветковски. По проекцијата ќе следи дискусија со прашања и одговори со Ѓоко Симјановски како модератор, а пред проекцијата ќе биде поставен инфоштан на Црвен крст Охрид за сите кои сакаат да дознаат повеќе за крводарувањето. Информираат организаторите Културолошка иницијатива 5 до 12. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ.
Ви благодарам за довербата. Пријатно.